Се уште се чека Министерството за финансии во електронскиот регистар да ги објави измените и дополнувањата на законот за игрите на среќа. Кога ќе се објави, се уште не се знае, но неофицијално оттаму велат дека се уште го подготвуваат текстот. Од најавата во ЕНР, Министерството веќе открило дека растојанието на објектите за игрите на среќа од училиштата нема да биде повеќе од половина километар. Со цел заштита на младата популација од лоши и несоодветни навики за нивната возраст, се предлага деловните простории, односно уплатно исплатните места во кои се приредуваат игрите на среќа, да бидат оддалечени 500 метри од основни и средни училишта и високообразовни институции, до кои се доаѓа по најкраткиот безбеден пат. Токму локацијата на обложувалниците и казината е најжешката точка на дебатата. Оваа најава не им се допадна ниту на оние кои се против игрите на среќа, ниту на оние кои живеат од оваа работа. Джемал Абдио од Движење против коцкање, овој предлог го гледа како штетен за граѓаните. Порано бараа растојанието да биде 3 километри подалеку од населените места, а сега бараат затворање на овие објекти се доносењето на подобар закон. За жал и сега постои закон според кој обложувалниците и казината треба да бидат оддалечени од образовните институции од 100 до 150 метри. А што се случува? Тие обложувалници и казина се во самите дворови на образовните објекти. Друго, сега не зборуваме за растојанието. Растојанието е многу мало, но најлоше е што има дупки. Во овој предлог закон не се верски објекти и центрите на градовите. Асоциацијата на обложувалници со друг став. Оттаму најавуваат дека растојанието од 500 метри би затворило најголем дел од нивните објекти. Значи затварање, според нашите анализи, на повеќе од 98% од објектите, односно затворање на целата индустрија. Со ова директно се загрозува екзистенцијата на повеќе од 8000 семејства, односно повеќе од 8000 директно вработени во оваа индустрија ќе останат преку ног без работа. И додека се чека Министерството за финансии да подготви изменет предлог закон, албанската опозиција веќе најави дека ќе предложи свој закон. Притом ќе дошовим чфарош оферта да таше шов. Чекавме да видиме каква е понудата и сега видовме дека повеќе станува збор за замена на назначувањата наспроти уставните измени. Затоа сега го продолжуваме процесот на изготвување на закон за игри на среќа и сметаме дека во моментот кога ќе го имаме, ќе го доставиме и до медиумите, и до собранието. Реджепи вели дека во коалицијата Алијанса за албанците Алтернатива, најчувствителен дел на дебатата е растојанието за тоа каде и колку далеку треба да бидат објектите за игрите на среќа од населените зони. А за тоа што ќе се одлучи, останува да видиме понатаму.